Почитувани, согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, Службен гласник на Општина Битола број 1005, 1708, 8, 19, 14, 20, 19, 25, 21, свикувам седница на Комисијата за урбанизам и заштита на животна средина на Советот на Општина Битола на 7.11.2024 година со следниот дневен ред: Програма за измени и дополнување на Програмата за финансирање и изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Констатирам дека имаме кворум, тројца сме, за да се одржи комисијата и, да, и ве прашувам дали сте за ваквиот дневен ред. Да. Имаме претставник од Општина Битола, ве молам да ни образложите точката. Значи, добар ден на сите. Предлогот за измена и дополнување на Програмата за финансирање на изработка на урбанистички планови на подрачје на Општина Битола се предлага да се дополни со една точка, во точка 6, а тоа е урбанистички проект во новиот урбанистички план за уредување на земјиште со намена А15 стамбени куќи во состав на селско-стопански двор на КП 2676/1, КО Кукуречани, Општина Битола. Финансирањето на истата ќе биде од заинтересираните физички лица во конкретниот случај. Значи, Благодарам. Отворам дискусија. Дали има некој нешто да праша? Пошто нема никој ништо да праша, преминуваме на гласање. Кој е за? Констатирам дека со три гласа за, точката е усвоена. Благодарам за присуството.